Юрдьо, айде, станувай, тирко, айде, айде! Закай? Како бе закай? Среда е? Еве го, 7.15, ќе закашниш у школа. Тато ти спреми сланинче со јајца и лепче на тостче. Та тоа е, оди си не замарај. Бе, какво замарање, ало, тирко, денес имаш два теста, хемија и биологија те чекаат. Ај, лабави бе, тато, не замарај. Абе, какво лабавување, айде, станувај! Леле бе, и бе, ка стара ми се, а секенди си! Ај, не крекај, ај, оди до ручкој и правец у школа. Зашо да идам во школа? Како бе, зашо? Ти да не се дрогираш, бе, тирко, кај беше синоќа? Бе, не се дрогирам, нит пијам, значи, не, нит халуцинирам, сакам само да спијам. Ало, среда е, бре, девојче. Па баш зашо е среда? Секоја среда има лажни дојави за бомби. И ја ќе отидам во школа и на прв час типот ќе прати таму мејл дека има бомба, ќе дојдат полицајци, ќе ни избркаат од школа и ние така двајца по двајца идеме на кафе. И секоја среда истото, па ја више неам пари, бе, цел джепарац ми отиде на кафење. Срцка те обожава. Глупост. Чекай, мајка, срцка те обожава. Срцка те обожава. Ало, кажи жено. Што? Аха, ја, добро, окей, окей. Мајка ти сеја, ми се јави, кажа на радиот чула дека па имало дојава за бомба. Така, ај, гледаш, продужи, продужи си спи. Па што продужи сеја, сланината убава мириса, морам прво да идам да јадам, па после тоа да спијам. Извини што те разбудив. Е, па не извини, од сеја во среда нема будење и крај. Готово. Ај, отидов да ја. Ајде, ајде. Ти...